Кажи да на природата е насловот на краткометражниот документарен филм кој вчера беше промовиран во просториите на Младинскиот центар во Струмица. Автори на филмот се Кире Пиличев и Ѓорѓи Кончалиев од Здружението Wild Artisans од Струмица. Во него учество земаат дечиња и креативци, љубители на природата. Целта на проектот е будење и подигање на свеста кај сите нас за важноста на природата и за нејзината конзервација. Секој човек има право за здрава животна средина. Секој човек е должен да ја унапредува и штити природата и животната средина. Отпадокот го фрламе во кор. Проектот ја доби поддршката и од општината, со што градоначалникот Костадинов се осврна кон потребата од креирањето на ваквите едукативно-креативни настани, чија улога е да ги мотивираат и здруженијата и граѓаните, да ја подигнат свеста за зачувување на природата, онаква каква што ни е дарувана. Како да убедиме 100.000 луѓе дека треба 6.500 тони да завршат во канта за отпад, кои што ги има на депонија, извинете, не е депонија, на ѓубриштето во Добрашинци, кое што постои. Факт е дека треба да има депонија, но за жал во цела држава има една единствена депонија, тоа е депонијата Дристол. Ако успееме да малку го смениме тој ментален склоп, и ако успееме не да го смениме системот, туку да не дозволиме да имаме суров капитализам, практикувајќи донекаде и социјалистички мерки, мислам дека има шанса. Има шанса да прогресираме во нашите намери, а тоа е здрава и чиста животна средина. И кога го гледам видеото, не сметам дека треба да оптоварувам со мерките кои што ние ги превземаме, туку треба да охрабриме не само Wild Artisans и многу други борци за здрава животна средина, да не мотивирате нас како институции, а и да ги мотивираме граѓаните кои што сакаат позитивни промени. Оти позитивните промени почнуваат од секој од нас. И овде присутните, и тие што најмалку доаѓаат на таквите настани, а мораме да договориме. Освен во улога на актери, децата и кажаа да на природата и преку цртање пејсажи и правење фотографии инспирирани од уникатноста и убавините на природата. Нивните цртежи беа изложени во Младинскиот центар во Струмица, каде што и се одржа промоцијата на краткометражниот филм.